познати сите патници во полуфиналето од Купот на Македонија. Брера преку пенали го исфрли второлигашот Арсими, кој што играше историско четвртфинале, откако во регуларниот дел резултатот беше 1-1. Во Радовиш исто така второлигашот Детонит Плочковица играше историско четвртфинале и загуби со 0-1 од прволигашот Шкендија, со тоа што на овој натпревар Шкендија не реализираше пенал. Струга со минимални 1-0 го совлада Гостивар на домашен терен и со тоа обезбеди следна фаза од Купот на Македонија, односно во полуфиналето, додека пак Вардар исто така на домашен терен со минимални 1-0 ја совлада екипата на Силекс и патува во полуфиналето. Тоа значи дека во полуфиналето патуваат екипите на Брера, Струмица, Шкендија, Струга и Вардар. А второлигашите не успеа да направат изненадување. Најблиску до такво изненадување беше екипата на Арсими, која што имаше можност преку пенали да го изненади прволигашот, меѓутоа сепак Брера како прволигаш кој што го имаше и приматот на фаворит патува во полуфиналето.